Граѓанки и граѓани, од Паркот на револуцијата во Прилеп, пред могилата на непобедените, порачувам: да бидеме горди и сплотени, бидејќи заедно ја остваривме тридецениската стратешка цел на македонскиот народ и на сите наши сограѓани. Нашата земја, Северна Македонија, е членка на најмоќниот воен сојуз во светот, НАТО. Ние сме НАТО. Денес сме стабилни и безбедни. Инвестициите ни се гарантирани. Не сме повеќе сами и изолирани. Дел сме од голем сојуз кој не штити и во кој ни се слуша гласот. Ги остваривме идеалите на борците од НОП, кои ги положија своите животи за слободна Македонија. Ја вративме земјата на вистинскиот пат што тие ни го осветлија. За истите вредности се бориме и се изборивме. За слобода, за напредок, за солидарност и социјална сигурност. И не застануваме тука. Продолжуваме понатаму до полноправно членство во Европската Унија. Преговорите со Европската Унија ни носат ред, дисциплина, промена и стабилна иднина. Ја носиме Европа дома, кај нас. Јас знам дека придобивките од слободата која заеднички ја освоивме се силна причина никогаш повеќе да не дозволиме да се врати режим. Знаеме сите дека на 15 јули мора да потврдиме дека режимот го оставаме таму каде што припаѓа, во минатото. Ве повикувам на 15 јули да избереме слобода наместо принуда, да избереме сигурност наместо опасност, да избереме европска иднина наместо режимско минато, да ги избереме СДСМ и коалицијата Можеме, за да продолжиме да работиме уште повеќе и уште подобро за развој и напредок на нашата убава земја.